Големото и Малото езеро на Пелистер, познати како Пелистерски очи, поради својата убавина и природни феномени што ги поседуваат, номинирани се како еден од трите македонски предлози во светскиот избор на седумте нови чуда на природата. Имаат исклучително значење за Националниот парк Пелистер, исто така и за Република Македонија и за еколошкиот туризам кој се одвива во него. Тие се вистинска природна реткост со оглед на надморската височина на која се наоѓаат и се одржуваат во таква форма. Големото езеро се наоѓа на надморска височина од 2218 метри, долго е 233 метри, широко 162, а длабоко е 14,5 метри и во лето секогаш бистрата вода достигнува максимални 14 степени Целзиусови. Тука единствено може да се најде амфиподното Ракче. Малото езеро е на само 2 километри северозападно од Големото, на 2180 метри надморска височина, долго е 79 метри, широко е 68 и длабоко 2,5 метри. Пелистерските езера се најубавото нешто што природата го создала во овие планински предели. Токму и затоа тие ја осмислуваат митската димензија на светските хоризонти. Можеби е време на светот да му го покажеме ова чудо на природата, кое допира до најосмислената смисла на сегашната цивилизација. Искусните планинари кои се искачиле на сите светски покриви велат дека како овие езера нема никаде во светот. Вреди да се афирмираат тие езера и врвот Пелистер во целиот свет, за да идат и да посетуваат оваа планина. Како деца со него заедно исто идевме многу повеќе пати, ги посетувавме и Малото и Големо езеро, тој од тие езера беше воодушевен и ги сметаше за едни од најубавите езера. За пелистерските овчари езерата живот значат, но и вистински дар на природата. Пелистерските езера се едни од најубајте на светот. Во најуба природа и во најчиста природа. Денеска на езерата немаше планинари и туристи. Тука во своето царство гордо самјачеа дивите пелистерски коњи, кои на својот едноставен начин го доживуваат овој планински рај.